Директорот на платежната агенција Никица Бачовски за Зелена берза најавува дека овие денови ќе следува исплата на млекото за 3 месеци од 2022 година, август, септември и октомври. Решенијата за исплата на сточарите се подготвуваат. Висината на поддршката изнесува 3,5 денари по литар за произведено и продадено кравјо млеко и 4,5 по литар за произведено и продадено овчо и козјо млеко. Бачовски дополнително ќе информира за денот на исплатата.